Благодарам, председателке. Почитувани колеги, почитувана македонска јавност. Ова е трет ден од комисиската расправа за избор на уставни судии, а и покрај окажувањата на моите колеги дека предложените кандидати треба лично да присуствуваат и да ни се представат тие самите, еве и денес ја немаме таа можност. Ќе зборуваме за кандидат, односно кандидатка, за која, ако не сме претражиле на интернет, нема да знаеме ни како изгледа, ни било каква професионална или лична карактеристика има. А важно е да се знае какви кадри ќе влезат во уставен и важно е да се знае дали тие го заслужуваат тоа. Бидејќи нема критериуми врз основа на кои ќе се избираат судиите, освен да е истакнат правник, најдобро ќе беше секој кандидат поединично да се представеше. Но, еве, не удостоија со присуство, затоа што мнозинството гласаше против овој предлог на опозицијата. Така, уште на првата комисиска седница се знаеше дека предложените кандидати на мнозинството, а кои повеќе од јасно е дека ќе бидат изберени, нема лично да ни ги кажат своите квалитети и способности. Толку од коректноста и транспарентноста. Изборот на уставен судија, чиј мандат ќе трае 9 години, судија кој треба да биде заштитник на уставноста и законитоста, не е мала работа. И затоа треба појасни, поконкретни и построги критериуми. Затоа треба предложениот кандидат да биде човек, чии основни принципи се темелат на честност, праведност и моралност, а не на партиска припадност. Да биде каков е третиот кандидат за уставен судија, овој пат предложен од владеачкото мнозинство, и да видиме дали може да ги откриеме неговите, односно незините принципи. Денешен кандидат, односно кандидатка за која дискутираме е Татјана Васик Бозаџиева. Која е таа? Од 17 јануари годинава таа е државен советник за граѓанско законодавство во Министерството за правда. Но кои филтри ги поминала за да стаса до тука? Веројатно, првиот е партискиот, но да се вратиме наназад. Работната кариера е започнала 1998 година во Министерството за финанси. И сето она што е наведено во незината биографија од овој период, покажува дека работела во повеќе сектори и стасала до раководител со единицата за реформа на јавната администрација. Тука останала до 2001 година, кога продолжува во Министерството за правда како државен советник за реформа на јавната администрација. Веќе во 2006 година се пренасочува на друга задача, односно проект во областа на катастарот на недвижности во надлежност на Државен завод за геодетски работи или сегашната Агенција за катастар и недвижности, и да не навлегувам во детали незината ангажираност таму, која трае до 2009 година, кога продолжува во Државниот завод за ревизија како генерален секретар се до 2013 година. Татјана Васик испаѓа како голем експерт во сека област и на ред доаѓа Министерството за здравство, каде исто така е назначена за државен советник. После оваа функција повторно се враќа во Министерството за правда, па пак здравство и моментално Министерство за правда, како што кажав на почетокот. Интересни се следните две министерства, здравство и правда, каде како државен советник се јавува како повереник на контраверзни закони, кои што е познато во јавноста дека се поврзани со криминал, како што е Законот за контрола на опојни дроги и психотропни супстанции, преку кој требаше да се легализира марихуаната за бизнес интересите на поранешниот премиер Заев. Што повеќе да се каже? Познато е дека таа била и блиска соработничка на поранешниот министер за здравство Филипче и го советувала за плата од 50.000 денари. А уште полоши, или да не речем, се нашите сознанија за незината побарувачка, за да издаде дозвола за ординација дека изнесувала 10.000 евра, за лабораторија дупло повеќе. И не сакам да верувам дека ваквите информации се вистините, но госпоѓа Васик не е присутна за да ме демантира и остана отворено прашањето за вистинитоста на овие информации. Ваков истакнат правник сметам дека не заслужува да биде уставен судија.
Предложениот кандидат од страна на ВМРО ДПМН, професорката Родна Живковска, беше одбиен. А таа е угледен професор, без ниту една црна дамка во незиното професионално работење и незиното име не е поврзано со ниту една афера или скандал. Напротив, целиот нејзин живот го има посветено на градење професионална кариера во областа на правото. Сега, ако направиме компарација со денешната кандидатка, мислам дека ќе биде нефер кон професорката Живковска, затоа што испаќа дека споредуваме црно со бело, односно разликата е голема. Со одбивањето на нашиот предлог за кандидат за уставен судија, мнозинството направи огромна грешка, но грешката може барем да се ублажи со некои од нашите наредни кандидати, затоа што секој од нив не само што е истакнат правник, тука е и голем професионалец. А Татјана Васич, за незината лојалност и послушност кон одредени луѓе, ете денес, веројатно ќе се награди и ќе се искачи на врвот во судството во Република Македонија. Ете таков е нашиот судски систем. Главен критериум, веројатно партискиот, потоа лојалноста кон лица блиски до власта, а со тоа Васик не ја прави партиски непристрасна. Гаранциите на институционална независност на Уставниот суд и гаранциите на индивидуална независност на уставните судии се неопходни и многу значајни. А вакви гаранции не може да очекуваме од предложените кандидати на власта и токму затоа довербата на граѓаните во судството и обвинителството во Република Македонија е само 8%. Замислете, дури 92% од граѓаните не веруваат дека имаме ефикасно и независно судство. И не само граѓаните. За судскиот систем во Република Македонија говори и последниот извештај на Европската комисија за напредокот на Република Македонија, подочно напредокот во однос на спроведување на стратегијата за реформи во судството. И овде се истакнува дека се потребни големи напори, потребно е да се вложи многу повеќе, ако сакаме патот кон Европската унија да не биде отворен, барем што се однесува на овој дел и ако сакаме да немаме заробено судство како што имаме моментално. Знаете, судската независност е загарантирана со Уставот и неопходно е целосно почитување на начелата на независност. Но со кандидати за уставни судии, какви што ни нуди владеачкото мнозинство, не верувам дека ќе имаме независен уставен суд. Јакнењето на транспарентноста е клучна алатка за враќање на довербата на јавноста во нашиот судски систем, но за жал ние овде тоа го немаме. И еве при крај ќе цитирам американската амбасадорка, која неодамна кажа: враќањето на довербата на јавноста може да се постигне само ако сите судии прават повеќе од она што се очекува од нив кога ја дале заклетвата. А денешнава кандидатка, за да ја заслужи нашата доверба, за да ја заслужи почета и довербата и од граѓаните, мора самата таа да ни каже дека ќе работи честно, дека ќе се води од принципот на независност во носење на своите одлуки, дека ќе биде отворена за соработка со сите, дека транспарентноста и отчетноста ќе бидат приоритет во незиното работење. Јас овде не ја гледам кандидатката и затоа не може да ја заслужи мојата доверба. Благодарам.